Лидерот на ДПА Мендух Тачи рече дека имал неуспешни преговори за предизборни коалиции со македонскиот и албанскиот политички блок. Имавме некои разговори неуспешни за можни коалиции. Ја денеска ќе искочам со главната порака кај Албанците да гласат или за СДС или за ДПА. Значи, за ДУИ, за другите политички партии на Албанците е индиректно гласање за таква платформа, за таква програма. Истакна Тачи. ДПА, како што рече Тачи, се подготвува за вонредни парламентарни избори, при што синоќа беше одржано последното изборно собрание на Тетовскиот огранок на ДПА. Ние сме искусна партија, се спремаме за избори. Ово е последното изборно собрание на градови во Македонија каде е организирано ДПА. Спремни сме за избори и мислам дека ќе имаме позитивен резултат. Истакна Тачи. Тачи, освен за изборите закажани за 12 април, не сакаше да коментира за други актуелни теми, како што е последното мислење на Венецијанската комисија околу Законот за јазици.